На 9-та седница на Советот на општина Кочани не помина предлогот од локалната самоуправа за основање ново јавно предпријатие за стопанисување, поставување и одржување на јавното осветлување. По воведното излагање за потребата од негово формирање, што го даде градоначалникот Папазов, имаше различни мислења од советниците, при што преовлада ставот дека неопходно е целата постапка да се допрецизира. Во образложението градоначалникот рече дека целта за основање на ваков правен субјект е да се обезбеди нормално и поевтино снабдување со електрична енергија за потребите на општината, но и за јавното осветлување. Ќе упатиме барање до Евана за да не прифати како снабдувач, односно да го прифати новото јавно предпријатие како снабдувач на регулираниот пазар, со што ќе можеме да побараме согласност од регулаторната комисија и наместо просечната берзска цена плюс провизија од 17,4 која би се движиле во наредниот период околу 20 и некој денар, зависи од условите на берзата, да имаме цена од 7,35 денари, која е регулирана цена за снабдување на корисници за улично осветлување. Тоа е единствената и искрената намера заради која влегуваме во процесот на формирање на ова јавно предпријатие. За опасностите од превработување, од влегување на голем број на вработени или злоупотреба на овој процес, еве ве повикувам како советници, паралелно, ако ја поддржите оваа одлука за основање на ова јавно предпријатие, да донесете и заклучок во кој ќе кажете дека таму не треба да има од 2 или 3 повеќе вработени и членовите на надзорниот и управниот одбор да не функционираат до моментот дека не ги користиме бенефитите на регулираната цена од 7 денари, да не примат надомест или да го ограничите надоместот до 1000 денари, или па на крај крајва да најдеме волонтери, односно заинтересирани кандидати кои ќе членуваат и у надзорниот и управниот одбор на волонтерска основа. И покрај ваквото објаснување од градоначалникот, сепак се појавија дополнителни прашања и реакции поради нејасноти околу функционирање на предпријатието. Вие викате дека едно јавно предпријатие може да функционира само со 2 вработени. Јас сакам да прашам дали по законска регулатива можеме да основаме јавно предпријатие само со 2 вработени и дали тоа предпријатие ќе може да функционира на тој начин. Ќе мора да има простор, ќе мора да има хигиеничари да го чиста тој простор, ќе мора да имаме правник минимум, или за сето тоа би тражили услуга од општината и дали општината би можеле да не услужи во тој дел. Има малку, мислам дека треба да размислиме за ова, бидејќи ако законската регулатива не се смени до тогаш, ќе имаме трошоци по основ на вработени, предпоставувам и да се 2, мада мислам дека нема да може, ќе имаме дополнителен трошок на општината. За да го основаме јавно предпријатие, со ризикот нели дека евентуално ќе се стават таму вработени колку што треба и не треба, настрана тој ризик да го тргнам, што не е мал, морам да кажам. Меѓутоа, ќе се соочиме со тоа дека ние треба да инвестираме, а можеби ќе биде сето тоа залудно заради тоа што додека да може предпријатието да се изврши функцијата, можеби ќе нема потреба, односно ќе се променат околностите под кои што се моментално се пласира цената на електричната енергија, ќе се промени да кажам, или ќе се променат тие правилници според кои што ќе може по повластена цена предпријатие помало од 50 вработени да ја набавува, така што ние буквално, значи, за ништо ќе го, освен за да згрижиме евентуално неколку души, заради тоа што и да се 5 и да се 10, така паушално тоа укажуваме, тоа во бројки, во цифри, ако кажеме, не е мала бројка. Со гласањето за оваа точка, Кочани ќе има шанса, граѓаните ќе имаат шанса да плаќат поевтина електрична енергија за јавно осветлување. Таа шанса не треба да испуштиме. Никој нема да ни каже каков ќе биде крајот и резултатот, ама ако не пробаме, навистина, не само ќе изгубиме ние како политички партии, туку и тоа ќе биде на штета на граѓаните. Во рамки на расправата имаше уште неколку дообјаснувања од предлагачот на одлуката за основање на јавното предпријатие за осветлување, но и тие докрај не ги дадоа одговорите на дилемите околу неговото функционирање. Поради тоа беше предложено точката да се повлече од дневниот ред за оваа седница, да се направи координација и истата да се разгледува на следната седница на Советот закажана за 28 април.
Општинскиот совет на Кочани даде согласност на барањето на лиценцираните таксисти за покачување на цената на автотакси превозот. Со тоа, за 35% во однос на досегашната цена се зголемува првата тарифа, при што за старт ќе се наплаќа по 70, а за секој изминат километар уште по 15 денари. На 9-та седница на Советот беше заклучено истото процентуално зголемување да важи и за 1 час чекање патник, како и за превоз на патници надвор од територијата на општина Кочани. За автотакси превоз на патници од градот Кочани и од градот Кочани до селата на општина Кочани и обратно се наплатува за старт 70 денари, првиот километар е слободен, а за секој нареден километар цената се зголемува за 15 денари. За автотакси превоз на патници до друга општина или до градот Скопје и обратно се наплатува за старт 10 денари, а за секој нареден километар цената се зголемува за 20 денари. За автотакси превоз на патници до Скопје или до друга општина се наплатува 40 денари старт, за секој нареден километар се наплатува 35 денари и за чекање од 1 час се наплатува 200 денари. Само да ги прочитаме, значи, нивното барење беше првата тарифа да биде 70 денари старт и за секој нареден 20 денари. Комисијата прифаќа старт 70, меѓутоа за секој нареден километар е 15 денари. Во образложението од лиценцираните такси превозници беше нагласено дека барањето за покачување на цените е поради драстичното поскапување на моторните горива, а со цел да се избегне работењето со загуба и затворањето на компаниите. Советот на општината донесе заклучок според кој во услови кога цената на нафтените деривати би се намалила за 20 до 30 денари за литар во однос на актуелната цена, тогаш такси превозниците да имаат обврска да предложат намалување и на нивниот тарифник. Барањето на лиценцираните таксисти за измена на бојата на возилата од жолто-бела да биде целосно бела не доби согласност од Советот, а поддршка беше дадена на предлогот за измена и уредување на дел од такси станиците во градот заради поефикасно давање на услугите. Локалната самоуправа на Виница ги продолжува најавените активности за пролетно чистење и комунално уредување на јавните површини во општината. Под мотото за чиста општина Виница, деновиве вработени во комуналното предпријатие и општинските служби беа ангажирани за чистење на патниот правец од Виница кон селото Јакимово, како и во самата населба. Искосена е тревата и грмушките од двете страни на патот, а паралелно се собираше отпадот покрај патот и се чистеше пешачката патека. Во Јакимово се чистеше и косеше тревата во централното подрачје. Во рамки на пролетната акција, минатата недела, општина Виница спроведе акција за чистење на потегот од Турско Мало до местноста Дива Топола, при што се собираше отпад покрај патот и се отстрануваше градежен шут. Исто така беше направено и подкастрување на гранките, како и проширување на овој дел од патниот правец од Виница кон селото Градец. Се чистеше и центарот на селото Градец, при што беше остварена и средба со местното население. Од локалната самоуправа на Виница апелираат до граѓаните кои живеат околу овој патен правец да не isфрлаат ѓубре, односно градежен шут и друг вид отпад. При тоа ги охрабруваат граѓаните секое неовластено фрлање на отпад и градежен шут да биде пријавено до општинските инспекцијски служби. Доброволното противпожарно друштво од Кочани продолжува со активностите за обезбедување на потребната опрема, облека и други услови за работа, за што помош бара и преку донации. Паралелно со акцијата за донирање средства за набавка на возило, пожарникарите волонтери најавуваат дека ќе бидат организатори на гала забава со донаторски карактер. Целта е дополнително да се соберат потребните финансиски средства за функционирање на друштвото. Гала вечерта е закажана за 11 мај во ресторанот Ласпеса во Кочани. При тоа планирано е на средба со представници од бизнис секторот и со граѓаните да биде направен пресек на досегашните активности и потребата од постоење на доброволното противпожарно друштво. Влезниците со скромното мени, како и донација, изнесуваат 2500 денари за лице.
Уплатата може да се врши на жиросметката на доброволното противпожарно друштво или пак во готово на лицата кои што ќе ги доставуваат поканите за учество, при што ќе се издава и соодветен документ. Во повикот до заинтересираните за учество на гала вечерта од доброволното противпожарно друштво апелираат и на овој начин граѓаните да помогнат заеднички да се изгаси пожарот за обезбедување основни алатки за функционирање на волонтерите пожарникари. Нов успех постигнаа кошаркарите на баскет Дино Деликатес во третата кошаркарска лига во рамки на четвртфиналните надпревари од плейофот. На вториот надпревар против тимот на Дибра Иглс, што се одигра во Дебар, тие извојуваа победа со резултат од 86-74. Со тоа обезбедија пласман во полуфиналето. Победата против домашната екипа во ниту еден момент не била во прашање и слично како и на првиот надпревар во Кочани, нашите кошаркари биле подобри и во 3 од 4 четвртини обезбедиле водство. Особено добра игра била прикажана во последните 2 четвртини, кога е остварена кош разлика од 17 поени. Најефикасен на втората средба со Дибра Иглс е Лазарев со 22 пред Филипов со 18 погодоци. Потоа следуваат Илиев со 12, Крстов со 9, Ивановски 8, Томевски 7, Коцев 6 и Дзмбов 4 коша. Со оваа победа баскет Дино ќе ги продолжи надпреварите во плейофот и отвора сериозни можности за пласман во втората кошаркарска лига. За противник во полуфиналето ќе ја има екипата на Работнички 2018 од Скопје, која беше прво пласирана на табелата во првата фаза од првенството на третата лига. Ова значи дека нашите кошаркари ќе имаат далеку потешка задача за остварување на целта, но тоа не значи дека таа е невозможна. Првиот надпревар против Работнички баскет Дино Деликатес ќе го игра во Скопје на 27 април.